Општина Штип почна со асфалтирање на улицата Драги Крупишки во населбата Дузлак. Должината на оваа улица е околу пола километар, со вкупно околу 4000 метри квадратни. Во текот на денешниот ден се очекува да оваа улица да биде изгребена, до крајот на неделата веќе да биде таа и асфалтирана. Еден апел до жителите на оваа населба, во овие денови ќе се работи на улицата, внимателно да управуваат со своите моторни возила. Ова најмногу им одговара на жителите на улицата која досега важеше за едно од најлошите во населбата. Па имаше многу дупки, оваа улица беше катастрофа последните 4-5 години. И сега баш добро што ќе асфалтираат. Имаше до сега дупки, сега гледам почнате да со машините да се работе, да се обноват улиците, тоа е за сите нас, за оваа населба. Од утре асфалт ќе се става и на улицата Лески во Бабите, каде екипи на ИСР работеа на санација на водоводната мрежа. Планирани се три прекопа на улицата Лески. Целта на прекопите е да се намалат бројот на попречните премини, заради тоа што сега водоснабдувањето, односно главната линија е од левата страна на улицата Лески. Преку овие прекопи ќе се овозможни десната страна да се водоснабдува преку собствена линија со профил ФИ-80. До крајот на годината ќе се асфалтираат најмалку 25 помали и поголеми улици во градот.